Zamislite život kada je od desokot od sunca do nas nego bleskav premnogu sveza. Kada je bučavate od radiota, ve tera da se zgršite, namesto da tacuvate. Kada je вкусот на чоколадото е горшки, наместо стало. А вие сте рештекти во задоволство. Замислете преградката од некој близок е прави потешко. Макрожо те свалува, мирисот на розат не разбува. После замислете свет, кој има премногу очекување. Очекување на едно едноставно, здраво. Како си? Добар, добар. Тешкотијата и оставното реагирање на социјалните нијанси. Каде, оно му каде што сите се прегрува, се преборува, се преолюбува, претерува, и сите нешто прда, како и да е. Ну, ши е руката. А, добра, ништо не е. Како не е? Разбирате дека може би повеќе, јас сум повеќе чувствителен на вашите чувства. Дека можам да ги видам нештата, што поминува покрај вас, незабележени. Дека можам да ги помирисам цикнија, покрај кој вие само ќе помине. Јас не сум попречен. Мене ништо не ви пречи. Ништо што е важно. Ајде да ве заволам нешто. Обидете се да ги видите моите разлики. Можам да учам поинаку, може да гледам различно, може да вкусувам и да се чувствувам поинаку. Но јас сум личност. Јас сум твојот син, ќерка или внук. Или некој покрај кој кога поминуваш над тоа. Тука. И сега трни полека на ово ниво. Клекни. Трни ли камерата? Ќе го утепам камерата. Дојди многу блиску на мести се. Симни се пониско. Дојди. Уште. Ја пробуш. Стој се, застани тука. Стој тука. Срединарна села, насмејана. Ја сакам да сета. Да игра. Но ја сакам... танце сакам. Телата за танце. Любов и танц. Баба, да танцува чесовства. Секо утро и секо вечер. Првата утро танцува сам.
Втората утра танцуваш с некога. Третата утра танцуваш постоянно. Thank you.
како нерви. Корена ќе им се спојуваат едни со други. Со коренјата се комуницираат. И кога едно трво е полно, сето околу не трва, со коренјата му даваат љубов. Крисот тревата. Ето се испевизат стапките. Луѓето што беа тука си заминаа како животни. Но ветерот помага да дојдеш. Те да ти кажам спогом. Тука, ето вато што се спрема, да биде хартија. Сите клетки на дрвото настануваат со делење на творното ткиво. Во почетокот се малечки, еднолични и со правилен облик. Со стењето се сголемуваат и го прилагодуваат својот облик според положбата и функцијата на животот стебло. Кога клетката ќе порасне, не го менува понатаму својот облик. Основните елементи на кратба на дрвото се трахеиди, трахеи, дъвни влакненца, паранхим. Ата, јас помош со сите деца на светот, љубов, здравје и јуни бараат многу други потреби. Не се како нас обичните луѓе, бараат и нега, и топлина, и знаат кој ги сака, а кој што не ги сака. Бедат. Ќе пукне нешто ова. Или војна нешто ќе избија. Гадни ми се. Ќе снема и планетите и нас како луѓе. Тие ќе гради фигурат со земјата и околу. Не знам, имам многу причини, за да не ги набројувам. Го гледам тоа.
го гледам тоа што не може да се види. А вие мислите ли тоа? Кратите однесла болестта на една птица. А вие мислите соня? Смешно. Да видим в други краища и да не се вайкаме и се да стане за цели. Много ясно дека сме се спасили от някои радоти и от някои други, що се случуват. Що сега ще до първа ке биде. А много ми е страх, като помислам, що ке биде в иднина. Я съм овака не гледам. А не гледаме надво, що се случило. Позамаяли си. Постоја еден човек што се знае за нас. Постојат хартии во кои пишува што сме сгрешили. Постојат пресуди што судовите веќе ги решили. Постојат фотографии на кои веќе и на нема. Постојат слоништа што денот не ги расплинува. Две војски се гледаат. А никоја да попушти. Секој војник од едната страна, фателна каса на месечина. А другите немаат ништо. Барам до негде да побегнат. А толку многу ги има, што сенките мислам се ги смешали. На нив сончевни улишта му пеат химни на летото. А две војски се борат, а помалата победува секогаш. По кој свет живееме, бе, сестра? Славка? Овие ние сме тие, не. От кој кузна, кој работи за нас? Дјавол. Не е нормално, што се случва, не е нормално. Јас се викам Лара Бошковиќ, имам 23 години и 87 сум родена. 29 јануари. Јас сум Ана Веќарска, имам 24 години и сум родена 19 октомври 96 година. Јас се викам Нико Линјовски, имам 27 година пунам. На 30.12.2020 сум роден. Те сум јака. Ја јака косака, пива и куфи. Ти куфи, чет, пет куфи, уто куфи. Јас сум Вики, имам 22 години. Јас сум Трајанка Петреца, сум родена 04.05.1970, имам 42 години. Ти де ми тетна ми дојде кога бев дома. Дома ми тетна. Се што треба да правам, дома ми тетна. Тоа што немаше што да правам. И тада ми тетна да правам, што било. Месење на фигури, правење кошеници од тесто за вели ден, маса за први апепраев, од картон, писа и импирац имам од картон, имав дома картон од старно стари и ги сечав. Кошеници правев, куќо картон, све. Овие изложба е од нашите деца од Порак. Ги цртавме. Јас и Милија Трифун. Еве го моја цркаш. Ова е короната. Сапун и за раце. Сапун фа. Ова е куќета на короната. Ова е кругот на короната,
и ток. Само ви. Не, с никой не се гушка. Поди короната. С никой. На разстояние. Отдалечено. Ово е Игор. Игор имаше майка, татко и сестра. Игор вече не е жив. Игор беше добър другар. Много ми фали. Му се закаравме и сегогаш да каже да шетаме. От мене това бараше. Не може. Най-добърият другар го изгубив. Вече не е жив. Толкова може. От мене не ме обажа да шетам. Да излегувам. Прозорци. Големи и мали. Прозорците приятели. Потестира за мир. Тие не щитат от дождот, от слънцето. Прашината, дури и бучавата. Понекога самият ветер. Има ли моменти, кога се отварат, гледате надвор, помислувате за авантура. Исто така, постот моменти, кога ги затварат, кога барате малко одмор, кога ги гледаме низ нив, тие копнеят за разговор. Кога би знаеле да плачат, би плачеле заедно. Понекога да треба да се и чистат, да не ни го матат погледот.
зем темнети стакла, можете да ги видите сите. Но никој не може да ме види вас. Пеку за темните стакла, може да врескате, дур не се скрши гласот. Но никој никогаш нема да ме чуе. Но никој никогаш не ќе може да ме види. Пеку за темните подраци, може да научите да играте игри. Но никој нема да игра со вас. Преку за темети прозоци, може да се изгубиш. И никој никогаш нема да те најде. Порано го сакав мојот за темен прозорец. Многу беше тигов, беше безбеден. Но сега се што гледам... Хајде! Еден весел, жарен прозорец. Из него гледам како животот лета. Дојдете со мене да гледаме заедно низ прозорецот. Вашиот прозорец може би е затворен. Мојот е премногу широк. Понекогаш немам што да правам. Денот е бавен. Ја само луѓето ги гледам по прозорецот. Ја често се прашувам, зошто така? Еве гледам една жена. Облечена со џемпер. На чевлите има копчиња. Го слушам звукот на чевлите. Клик-клак, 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 клик-клак. Се прашувам кај оди? Ги гледам твоите стравови. На спротивната страна на улицата има еден човек, висок човек, висок 6 метри. Седи сам на клупа, чита весник. Гледам како твојот ум работи. Од другата страна, има од другата страна мали девојчиња што се играат. Скок, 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 скок. Ја гледам мојата едноставност. Едно момче мало фаќа мравки. Може мислите дека не ми е грижа. Една постарна жена на околу на 380 години. Поминува преку него, го фаќа раката на момчето, му ги краде мравките. Ја живам онака како што ми се допаи. Проставувам сака мравки. Дури преку затворени прозорци.
Понекога се отчасва гледам из прозорецът. Еве гледам еден човек сбори на мобилен телефон. Една млада девойка, може има около 73 години, седната на клуба, почува да се шминка. Покрай нея поминува една кола со много силна музика. И тога семафора светнува црвено. Помина 15 минути. Семафорът уше свети црвено. Може е време да се сбогуваме сите на улицата. Сбогум висок човек. Сбогум момче и две девойчини шо играят. Сбогум и на мравките. Сбогум луѓе од прозорецот. И полека ги затварам завесите на прозорецот. Препушта на својот ритм. И со чинели го победам стравот. Ја не сум добар сосед. Често свирам во ноќите. Темнина и музика. Дали се толку блиски, ја пополнувам секоја пукнатина на ова земја. Ритамот шије мостови помеѓу мене и целиот свет и нервозните соседи. Заедно почуваме времето со секој ритам на овој тапан.